Две села на Шара, кои се во атарот на општина Боговиње, веќе две седмици се цел на разбојници. Жителите на Урвичи и Еловјане живеат во страв. Семејствата Скендери, Абдили и Халими се само дел од оштетените и вознемирени селани. Пред две недели, прв пат вечер во среда, дојдоа ноќе во 12:15 со фрлање шишиња со вода. Тој вечер не јавив на полиција. Втори ден во четврток исто така, пак не јавив, петок јавив и дојдоа тие со полиција. Ова, она, ќе те казниме, не знам што ми викаат, треба да лажно ни се викал, ова, чувај сам, не знам што, и тие, и живеам со страв. Они бараа вредни работи. Они може и мислиле дека ја паре сум донесол сега, Словенија сум дошол и паре сум донесол, воја има паре и чекај да влеземе. Го пријавивте ли случајот? Го пријавиме, беше полицијата, беше и Камењанска полиција, беше и од Крим полиција. Од Крим полиција, тој што беше помлад дечко беше, ми кажа дека не може ништо, вика, да се открие. Дека све е работено професионалски, вика, со ракавици дека е работено. Жителите на Еловјане велат дека на удар се главно куќите во кои има жители. За сега, крадците не влегуваат во празните објекти. Има 20 куќи во комшиите, празни, затворени, има вредност внатре, све што не влиза, влиза кај што има човекот. Фрла испитување на дали е дома или не е дома. Ова што тропа се и веќином во куќи кои луѓе живеат, не во празните куќи, значи нешто организирано по мене. Во отсуство на постојана полициска заштита, жителите на Урвичи и Еловјане сами се организираат, дежураат во своите домови и дворови. Во денешно време луѓето да дежураат, да ги чуваат своите имоти или домови, во денешно време кога имаме полиција, кога имаме ова, значи бараме заштита од полиција, од полиција да биде, па да не речам нонстоп присутна, него постојано да биде присутна, за да се откријат овие кражби и сега, најново сега почнаа и по домови да тропаат, да досаѓаат на луѓето едноставно. Дежуре, мора да дежуре, јер народот е во страв. Сваки еден се плаши, кога ќе дојде 6 саат, бега секој еден од чечиница ќе избега дома. До фамилијата да биде. Жителите бараат отворање на полициска станица во овој регион во која би биле вработени лица од Урвич и Еловјане. Со тоа, очекуваат да се подобри нивната безбедност, но и сигурноста на нивниот имот.